Јас само кратко ќе ја прашам претставничката на МНР, можеби не е запознаена, можеби ова е прашање за претставница во Министерството за одбрана, но во последниот период имавме на таа релација дискусија Македонија-Бугарија, се спомна, меѓу другото, и забелешка од страна на бугарските претставници, потоа имаше и реакција од македонски официјални политички лица, дека и таа држава била заинтересирана за ваков договор, односно билатерален договор за заштита на воздушниот простор. Сакам само да прашам дали постои некаде случај за двојно договарање, условно кажано, односно една држава да има двоен договор со две држави, земји членки на НАТО, кои што имаат такви капацитети да се ангажираат во ваков договор, или конвенционалното договарање е со една земја членка? Благодарам.